На својата листа со работници, исполнета со звучни имиња од автомобилската индустрија, Римац додаде уште едно име. БМВ одлучи хрватската компанија за нив да произведува батериски системи. Баварците се едни од пионерите во електрификацијата со сопствен развој на технологиите и компонентите. Искуство не им недостига, бидејќи го представија своето прво електрично возило уште во 2011-тата и досега стигнаа до цифра од 1 милион. Но очигледно дека кај Римац Технолоджи видоа нови предности кои решија да ги искористат. Долгорочниот договор што е постигнат е најголем и најамбициозен проект што Хрватите го имале и претставува сериозен момент во нивната сѐ уште ненапишана историја. Деталите ќе бидат објавени подоцна, а првите испораки на батериски системи ќе тргнат од Загреб кон Минхен после 2025-та. Тоа што Мате Римац својот животен пат низ бизнис водите го има започнато со електрична конверзија на БМВ М3 е чиста случајност.